Пипи долгиот чорап прв дел. Пипи седи на капијата и се качува по дрвијата. Пред вилата Вилекула седаа Пипи, Томи и Аника. Пипи на еден стол на капијата, Аника на другиот, а Томи седеше на самата капија. Тоа беше многу топол и убав ден кон крајот на август. Една круша, која растеше до капијата, ги пружаше своите гранки, така што децата можат да седат и истовремено да ги берат без напор најдобрите мали августовски круши. Така јадеа и грицкаа фрлајки ги огризоците на патот. Вилата Вилекула се наоѓаше токму на излезот од малото градче, на местото каде што веќе почнуваше полјаната и градската улица преминуваше во селски пат. Народот од малото градче многу сакаше да шета по полињата пред Вилекула, бидејќи тоа беше најубавата околина во градот. И токму додека децата седаа така и јадеа круши, дојде едно девојче по патот од градот. Кога ги забележа децата, застана и ги праша. Дали го видовте татко ми да помине од тука? Ха, рече Пипи. Како изгледа? Дали имаше сини очи? Да, одговори девојчето. И онака висок, ни премногу висок, ниту пак премногу низок. Да, да, рече девојчето. Дали имаше црни шешири, црни чевли? Да, токму такви, повтори девојчето забрзано. Е таков не видовме, одговори Пипи одлучно. Девојчето се збуни и продолжи понатаму, не велејки повеќе ништо. Еј, чекај малку, викна Пипи пона. Дали беше келав? Не, се разбира дека не е, одговори девојчето налутано. Негова среќа, рече Пипи и го исплука огризокот. Девојчето го продолжи патот, но Пипи викна понеа. Да не имаше преголеми уши, кои му досегаа до рамената. Не, рече девојчето и се сврте изнервирано. Заре мислиш дека ќе ти поверувам дека тука поминал човек со толку големи уши? Јас никогаш не сум видела човек да оди со ушите, рече Пипи. Сите луѓе кои ги познавам одат со нозете. Ех, колку си бодалеста. Јас пак мислев дека си видела таков човек. Не, одговори Пипи. Не постои човек со толку големи уши. Па тој би изгледал како слон. Не, човек не може да има толку големи уши. Барем не тука, додаде замислено Пипи. Во Кина е поинако. Еднаш во Шангај видов еден кинес кој имаше толку многу големи уши што му служеа како наметка. Особено му беа корисни кога беше студено или кога врнеше дошт. Дури и неговите пријатели доаѓаа да се засолнат по неговите уши. Тој кинес се викаше Хай Шат. Само да го видевте, наутро кога брзаше на работа. Инако, тој постојано доцнеше на работа, бидејќи од големите уши не можеше да го слушне будилникот. И навистина, прекрасна беше да се гледа како трча, а неговите уши се веат зад него како две големи жолти едра. Девојчето застана и со подотворена уста внимателно го слушаше раскажувањето на Пипи. И Томи и Аника, кои веќе беа навикнати на палавштините на Пипи, ја слушаа заинтересирано со подотворени усти. Тој Хай Шат имаше повеќе деца од колку што знаеше да брои. Неговото најмало дете се викаше Петер. Ама не може едно кинеско дете да се вика Петер, се замеша Томи. Токму тоа го рече и неговата жена кога се роди малиот Петер. Не може едно кинешче да се вика така, му рече таа. Ама Хай Шат беше неверојатно тврдоглав човек. Тој рече дека детето така ќе се вика и никако поинаку.
За да го потврди тоа што го кажуваше, тој седна во еден агол, ги повлече ушите преку главата и почна да плаче. Кутрата жена мораше да се согласи детето да ѝ се вика така. Значи така, рече Аника. Така е, продолжи Пипи да раскажува. Петер беше најмрзливото дете во цел Шангај. Беше толку мрзливо, што го мрзеше и сам да јаде. Вие сигурно сте слушнале дека во Кина се јадат гнездата на ластовиците. Мајка му секој ден со полна чинија гнезда се обидуваше да го нахрани. Ајде, малечок Петер, го молеше. Ајде, лапни едно гнездо. Еве, лапни го ова за тате. Ама Петер само стискаше устата и ја вртеше главата. Најпосле, Хајшат многу се налути, па и рече на жена. Од сега на Петер нема да му даваш ништо додека не лапне едно гнездо на тате. За тате. А кога Хајшат ке речеше нешто, тогаш тоа мораше да биде така. И што мислите, што се случи? Истото гнездо што малиот Петер не сакаше да го лапне, се шеташе во кујњата од мај до октомври. Глупости, рече девојчето кое стоеше на патот. Да, и Хајшат го спомна истото. Глупости, и рече тој. Детиштево мора да научи само да јаде гнезда од ластовици. Ама малиот Петер цело време, од мај до октомври, само стискаше устата. Добро, ама како тогаш можел да живее толку време гладен? Запраша Том избунато. Не можеше да живее, одговори Пипи. Тој умре поради својата мрзливост. Тој умре на 18-ти, а го закопаа на 19-ти октомври. На 20-ти една ластовичка слете низ прозорецот во кујната и снесе јајце во гнездото кое стоеше на масата. Па ете, излезе дека и од тоа гнездо има некаква корист. Ја заврши Пипи весело приказна. Потоа се загледа во девојчето кое стоеше на патот. Зошто ме гледаш толку чудно? Праша Пипи. Мислиш ли дека лажам? Слободно кажи ми, рече Пипи, подвиткувајки ги ракавите. Не мислам ништо, се бранеше девојчето исплашено. Јас не мислив да речам дека лажеш, но... Не си мислила? Ама јас токму тоа го правев. Лажев толку многу што јазикот ми посине од зборување. Зарем ти на вистина можеш да поверуваш дека едно дете може да живее без јадење толку долго? Може би ќе издржи еден месец, ама од мај до октомври. Тоа е вистинска лудост. Верувам дека и самата знаеш дека лажа. Не дозволувај да те лажат луѓето со очигледни работи. Тогаш девојчето си замина, свртувајки се неколку пати. Како може луѓето да веруваат во разни глупости, им рече Пипи на Томи и Аника. Од мај до октомври. Па тоа е чиста глупост. Градината околу вилата Вилекула беше навистина прекрасна. Навистина не беше одржувана и буната трева, на децата веќе им достигнуваше до појасите, ама затоа пак грмушките од рози беа начичкани со бели, розови, жолти и црвени цветови. А за миризбата и да не зборуваме. Таа беше боженствена. Имаше и повеќе овошни дрвја, ама за децата најинтересни беа неколкуте брези и еден прастар дап. По нив тие може многу лесно да се качуваат. Во дворот на Томи и Аника немаше такви дрва, па затоа и не беа вешти во качувањето. А и мајка им не им дозволуваше тоа да го прават. Но Пипи рипна од оградата и рече: Што велите да се качуваме на оној стар дап онаму? Томи беше воодушевен од предлогот и веднаш слезе од оградата. Аника малку се двоумаше, ама ако го виде дека дрвото е накривено и целото со глуждови, по кои лесно можеше да се качува, и таа си помисли дека вреди да се обидат.
je počela da se kačuvati, nabrzo dojde do na okolo 2 metri od zemljata, kada što steblo se deleše na dva kraka. Tamo imaše golemo proširuvanje, tako što decata može slobodno da sendat. Na nivnite glavi da bodi gi širaše svojite granki, a lisijata prava zelen pokriv. Ovde možeme duri kafe da se napijeme, reče Pipi. Ke se simne da napravam nekoliko goltki. Tom i Anika veselo plesna sa racete izvikovajki bravo! Не измина дълго време и кафето веќе беше готово. Пипи предходниот ден имаше направено кифлички, така што сега заедно со кафето ги носеше наредени на табла. Таа со сите тие работи застана под дрвото. Мислејќи како да ги качи горе. По кратко размислување, заклучи дека сепак треба да ги носи посебно. Прво се реши за кафето и почна да ги фрла финџалите нагоре. Некои од нив, Том и Аника, успеа да ги фатат, а некои удираа во гранките од дрвото и се кршаа на парче. Потоа, Пипи ги зеде кифличките и набрзо воздухот беше исполнет со кифлички. Но барем тие не се искршија. Најпосле му дојде редот и на кафето, млекото и шекерот. Пипи го реши проблемот така што млекото го тури во шишенце и го опикна во едниот џеб, шекерот во една кутија во другиот џеб, додека садот со кафето го носеше во раката. Така сите работи најпосле се најдоа на дрвото. На Томи и Аника им се стори дека никогаш до тогаш не пиеле поубаво кафе. Дури и на Аника половина финџал и се истори врз колената и во почетокот и беше влажно и топло, потоа влажно и студено. Ама таа рече дека тоа не е ништо. Кога го испија кафето, Пипи ги фрли финџалите долу на тревата. Сакам да видам колку квалитетен порцелан сега се произведува. Им објасни на Том и Аника. За големо чудо, две финџалчиња и три ваганчиња останаа цели, а на едно финџалче му се скрши само рачката. Потоа, Пипи одеднаш почна да се качува нагоре по дрвото. Вакво чудо се уште не сум видела. Се слушна незиниот глас од височини. Ова дрво е целото чупливо. Горе во стеблото имаше една голема дупка која лисијата ја криеја од погледот на децата. Дали можам и јас да се качам и да видам што има таму? Праша Томи, ама не доби никаков одговор. Пипи, каде си? Потоа викна тој загрижено. Овде наш го слушна гласо на Пипи, но не од озгора, туку далеко од оздол. Звучеше како да доаѓа од подземјата. Јас сум во дрвото. Тоа е шупливо до дното. Ако погледнам низ едно дупче, тогаш лесно можам да го видам и брикот на тревата. Но како ќе се качиш горе? Извика Аника исплашено. Нема да се качувам, одговори Пипи. Ќе останам тука додека не ме пензионираат. А вие ќе ми давате храна низ горната дупка. Па ќе спати во денот. Аника почна да плаче. Зошто се растажи, што ти е? Ја праша Пипи. Наместо да плачеш, дојди и ти долу, да се играме како да умираме. Од глад во затвор. Никогаш, рече Аника и за секој случај седна на земјата. Аника, па јас те гледам низ дупчето, викна Пипи. Внимавај да не го сгазиш и брикот.
To je star ubav Ibrik, koji nikomu ne napravil ništo lošo. Kutriot ne je toj vinovan što je skršen. Anika pride do steblota i niz jedno dupče gozdogleda vrvot od pokazalicu na Pipi. To je malko ja uteši. No se ušte beše voznamirena. Pipi, na vistina ne možeš da se izvlečeš od tamu? Zapraše ta. Pokazalicu na Pipi iščezne za mig. Nezinoto lice se pojavi niz gornata dupka od steblota. Može bi i kje se izvlečam ako se obidam, reče ta i gje raširi lisjata so racete. Ako je toliko lesno da se iskačiš, reče Tomi, koji se ušte se naogaše gore na drvoto, togaš i jas kje se simnam da zirna malko. Ne, reče Pipi, podobro je da zemljeme skala. Po toa se izvleče od stebloto i vješto skukne na zemlje. Potoa pretreče i donese skalu. Ja potpre na drvoto, a potoa se spušti niz dupkat. Tomi odvaj čekaše da se simne niz drvoto. Beše premnogu teško da se iskačiš niz dupkata, bideki ta beše mnogo visoka, no Tomi beše hrabar. Ne se plašeše da se vovleče vo temnata utroba na steblo. Anika gledaše kako iščeznuva i se prašuvaše da li nekogaš kje go vidi. Se opide da gleda niz dupčeta. Anika go slušne glas od Tomi. Ne možeš nitu da zamisliš koliko je ubava tuka. I ti moraš da dojdeš dolu. Vopšto ne je opasno. Osobeno koga imaš skala da se simneš. Ako to go storiš samo jednaš, vtoropat kje go storiš bez razmisluvanja. Da li je to sigurno? Praša Anika. Potpuno je sigurno, odgovori Tomi. Po to Anika se iskači prišto nozete i se trese, a Pipi i pomogne na kraju. Anika malko se isplaši koga vide koliko je temno steblota. Megi to Pipi ja držiše zaraka, ohrabruvajki ja. Ne plaši se, Anika, go slušna Tomi od ostala. Eve, ti gi gledam nozete i ako padneš, jas kje te dočekam na race. Međuto, Anika ne padna, toko srekno se simna kaj Tomi. Pona se simna i Pipi. Zarem ne je prekrasno tuka? Praša Tomi. Anika moraše da priznaje deka je prekrasno i vopšto ne beše temno. Толку темно како што мислеше, бидејќи светлината продираше низ дупката. Аника се доближи до дупката за да се увери дали и брикот на вистина се гледа на ливадата под дрвото. Ова место ќе го чуваме како наше скривалиште, рече Томи. Никој не смее да знае дека сме тука. А ако некој и се обиде да не бара тука, ќе го гледаме низ дупчето. А потоа ќе се смееме. Би можеле да земеме едно стапче и да ги боцкаме и скокоткаме низ дупчето, рече Пипи. Така ќе помислат дека тука има духови. На таа помисла, децата толку ќе се израдуваа, што од радост сите тројца се прегрнаа. Но тогаш од куќата на Томи и Аника се слушна гонгот кој повикуваше на вечера. Их, штета, рече Томи. Мораме да одиме дома, но ќе дојдеме утре и тоа веднаш по училиштето. Дојдете, им рече Пипи. Потоа исползија по скалата и тоа прво Пипи паника и на краја Томи. Се спуштија низ дрвото, повторно. Прво Пипи, пона Аника, па Томи.